Почитувани, неодговорниот однос е карактеристика на сите кадри на Социјалдемократскиот сојуз. Врв на таквата неодговорност е однесувањето на градоначалникот на Охрид, Александар Петрески. Градоначалникот Петрески, во време кога граѓаните на Охрид и владата се борат против временските неприлики, замина на прошетка во топлата Австралија. Александар Петрески бараше помош и од Бојко Борисов, а сега тој самиот ги остави граѓаните на Охрид и замина на туристичка посета. Додека СДСМ и Бранко Црвенковски изглумија загриженост, Петрески уште еднаш јавно потврди дека нема намера пред време да се врати. Александар Петрески не сака да си го ускрати задоволството од посета на фудбалски натпревар во Австралија, разгледување на знаменитости и посета на Опера Хаус, засадување на дрвце и особено важните коктел забави, сето тоа платено од џебот на граѓаните на општина Охрид. Почитувани, ова е класичен пример на неодговорност. Тоа е неморално. ВМРО-ДПМНЕ бара или господинот Александар Петрески веднаш да се врати во Охрид, или пак по промашениот обид на Бранко Црвенковски да се покаже како авторитет над својот градоначалник, Александар Петрески, му даваме шанса, втора шанса на СДСМ да побара оставка од градоначалникот на Охрид. Ви благодарам на вниманието.